Драги пријатели, следуваат највозбудливите три дена за оваа година. Од 13 до 15 октомври сите патишта нека ве водат кон Радовиш. Следува деветата по ред Самун ем Татлија. Бидете дел од најдобрата комбинација од традиционален вкус, музика за душа, пријатели околу себе и секако полн стомак. За оваа добра комбинација, оваа година покрај самунот и татлијата ќе се погрижат и петок 13-ти, Александар Јовевски од Колено на колено, Александар Ицов и пријателите Елена Велевска, Спасе Силјановски, Кико Божинов и Тихи Ампов и за крај во петок неуморните Либеро Бенд. Најмила, со тебе би да пробам, до крај на свет да одам. Сабота 14-ти започнуваме со Распејани Радовишани, Струмичка тајфа, Крешендо, Игор Димовски со Пауза за ракија. Две музики свират шалги, една весела, друга радона. Ве загреваат Ангел и Орце и ве растура балканската атракција број еден, Милица Павловиќ. Проверено спава сам, проверено нема план, исту грешку понавља, тешко ме заборавља. Недела 15-ти се размрдуваме со Тоше и Васко, оркестар Табиет и незаменливите Маестро Бенд. Од умот се подизгубив за едно лично девојче. Следуваат Зоран Илиев, маестралниот Иван Кукич со проектот U4U и за крај, дами и господа, ќе уживаме во хитовите на Бело дугме преку екстравагантните Бело копче. Липец, све е исто ко и лани, еј, само. Само еден празник е за очите, душата и дигестивниот систем. Самун ем татлија, Радовиш.